Општина Тетово информираше дека од денеска, по три недели пауза, зонското паркирање ќе се наплаќа. По неколку неделниот прекин на наплата на паркингот во Тетово, на 1 декември 2021 година, повторно ќе започне да функционира паркингот со наплата. Пролонгирањето од неколку недели се случи поради детекција на проблемите на предпријатието и по извршената инспекција од наша страна. Ние откривме многу нерегуларности кои веќе се решени. Прашавме и во општината кои се нерегуларностите кои се откриени, зошто се убедени дека веќе ова предпријатие нема да работи со загуба. Ние одговорија дека стојат зад испратеното сообштение. Те гјитата чудетар че кан паркуар ветурат тюре на паркимин зонал на чудетин е Тетовес, кан мар ње њофтим тактил. Не кате њофтим тува се нга дите сот ме паркимин зонал пърсри до филој ме пагес. Пър шфар кан премтуар га комуна е Тетовес. Подсетуваме дека градоначалникот Билјалка Сами, три дена пред првиот круг од локалните избори, од студиото на ТВ21 вети бесплатен паркинг за сите граѓани се до решавањето на проблемот со паркинзите во Тетово. Дhe un edhe këtë po jo athemeden nga studija juaj gjithë qytetarëve Tetovës. Nga momenti ardhjes në Tetovë të Bilalka Samit, deri sa nuk gjejmë parking për çdo veturë, nuk do të ketë pagesë të parkingut në Tetovë. Предпријатијето градски паркинг Тетово има долг од 187.000 евра, додека новите раководители го прекинаа зонското паркирање со образложение дека предпријатијето работи со загуба. Касами рече дека доколку не најдат решение, постои можност предпријатијето да отиде во стечај.